Во дењето на конститутивната седница од страна на председателот во заминување на законодавниот дом се коси целосно со деловникот за работа на парламентот, објаснуваат дел од познавачите на проблематиката. Универзитетскиот професор Осман Кадри објаснува дека председателот во заминување може да ја свика седницата, но не може да ја води. По правило и по деловникот е, и беше и досега, ве молам дека со седницата конститутивна раководи највозрасниот пратеник од составот, значи од тие 120 пратеници, најстариот, односно највозрасниот пратеник, раководи. Неговата должност, да не кажем и неговиот мандат под наводници, трае до изборот на председателот на собранието. Според Кадрију, поларизирањето на односите во парламентот се главната причина поради ваквото тактизирање за тоа кој да го води собранието до изборот на нов председател, а ова може да биде, вели, едно од главните прашања за понатамошните калкулации на коалицијските преговори меѓу партиите. Не е чудо, не е чудо, за овој парламент и за ова седница од албанскиот блок, од политичките партии, значи кои се партиципиенти во парламентот, да се истакне, да се поднесе, да кажем условно, барањето да за овај состав и за овај мандат председателот на собранието да биде од албанската национална заедница. Експертите се децидни дека работите во законодавниот дом нема лесно да течат, ниту по донесувањето на најбитните точки, меѓу кои верификација на мандатите и изборот на комисијата за прашање на изборите.